Од студијата сум генерално имам mixed feelings. Со некои професори ни е супер, со некои професори па не до толку. Мислам дека тоа е стандард за секој факс, не можам да кажам дека мора да е 100% све супер. Во главно дојдов од гимназија на уметнички универзитет, каде што, тоа е факултет, каде што е многу ставено акцент на креативност и на креативно размислување, на outside of the box и на нестандардно, што беше многу тешко да се прилагодам, особено да работам самостојно за ствари, затоа што немаме, да речам, конкретни налози, како што повеќето од останатите универзитети и факултети имаат. И basically треба многу самоконтрола и самоволја за да се завршат некои ствари до крај. Професор-студент односот зависи од професор до професор, со некои професори сме по-близки, да речам, и се оди на кафе, збориме и за ствари што се дешаваат кон надвор од факултет специфично. Например, на професорка имам покажување мимс, што ги правевме со цимерките. Така што, со некој е доста релаксирано, но со некој се држи, пак зависи од човек до човек, се држи некој однос, така, по-одалечен. Ама во главно сум доста задоволна од односот што го имам со професорите. Па, јас сум аген на уметничко, така што односот кај нас на факултет е различен од односот што го имаат многу други на факултет со нивни професори. Ама мислам дека во главно се по, да речем, отворени овдека. Имам лошо искуство со професор од УКИМ, што бев само прашање да прашам за друг човек, а не сум нити студент на УКИМ. И очекуваше јас да знам како функционира системот кај нас. Така што тука се малце по-отворени и по-релаксирани, така што се овозможува некаква нормална комуникација, не дека ти си под нив, они се над тебе, туку те гледаат едноставно како некој што е на исто ниво со нив. И имат некој mutual respect меѓу луѓе.